Рекордни 62 милиони евра собрани преку патарините годинава од македонскиот народ. Јавното претпријатие за државни патишта неколку години наназад има континуиран пораст, а годинава е наплатено двојно повеќе пари за патарини споредено со претходно. Порастот на средствата се должи на цените на патарините, но и на воведувањето нови патарини, особено кај Штип и Свети Николе, кои изнесуваат 50 и 70 денари. Но директорот на јавното претпријатие Рустеми вели дека е горд што имаме модерна и современа наплата. Особено сум горд што од наплатна служба направивме синоним на модерна електронска и современа наплата на патарина која нуди професионална и квалитетна услуга, се со цел да овозможиме брз и безбеден проток на сообраќајот. Истовремено сакам да се заблагодарам на сите вработени на наплатните станици, кои со својата професионална и посветена работа помогнаа заедно да ја постигнеме посакуваната цел, вели Рустеми. Во 2020 од наплатени средства по основ на наплата на патарина остварен е вкупен приход во висина од 34 милиони евра, во 2021 од над 46 милиони евра, а во 2022 износот е над 53 милиони. И годинава ќе се заврши со 62 милиони евра. Зголемувањето на приходите од патарина е 100% за разлика од пред три години, вели Рустеми, и во годишниот отчет посочува дека имаат и голем број капитални проекти, а се започнало и со модернизирање на наплатните пунктови во коридорот 8, Глумово и Желино, каде ќе биде инсталирано и електронско фактурирање.